Кај 180 згрижувачки семејства во Македонија живеат 288 деца без родителска грижа. За овие деца новото семејство им е се. Денеска топлото сонце заедно со новите семејства го искористија за уживање и разладување. Со нив беше и Данијел Кемаковски и волонтерите на Црвен крст. Уште еднашка сум горд да бидам македонец и горд сум што имаме вакви акции и ја покажуваме нашата хуманост, нашата социјалност. Неколку пати имам речено дека децата се нашата иднина. Ако не се грижиме за нив, тогаш зашто? Многу е битно што ќе се деси со нив. Ги посети и министерот Спасов, потенцира дека сите заинтересирани граѓани кои сакаат да се информираат за згрижувачките семејства ќе може да го направат тоа на мејлот згрижување@мтсп.gov.мк или на бесплатниот број 15505. Нашите служби ќе ги контактираат овие граѓани со цел да им ги презентираат сите можности и услови за стекнување на статус на згрижувачко семејство. Во текот на целата година сите проекти кои што се наслучени кон децата во згрижувачки семејства, исто така самите згрижувачи ќе добијат потполна материјална, психолошка и социјална помош од страна на Црвениот крст. Згрижувачките семејства месечно добиваат на доместок од 6500 и 8000 денари за трошоци за покривање на згрижувањето, но и доколку не исполнуваат услов за старосна пензија, а биле згрижувачко семејство повеќе од 5 години, имаат право после навршувањето на 62 години да се стекнат со постојан паричен надоместок од 8000 денари до крајот на својот живот.